Диви костени кои не се за јадење се продаваат на градскиот пазар во Штип. Гледач на телевизија Стар предупредува и објаснува како за 180 денари на него му биле подметнати диви костени. Народот да се плаши, да внимава што купува, окото го маме. Ама што е убаво, многу е тоа слатко што вика, многу е кратко. И значи, трговците подметнуваат? Подметнуваат, измамници, преваранти, прва лига. Аха, и во може да се најде на... На пазарот вчера, на пазарот беше, е трети. Пред Божик, измамниците го прво, пред Божик. Да, да. Овие се диви коштани. Аха, и која е разликата помеѓу диви и домашни? Во дивите разлика, тие домашни се помали и поситни се, и се помеки, ронат се. А овие се како камен. Исто челик се. Ето тоа се ставени и разликата и големи, мамат го окото. Човекот го мамат, за да може да купи повише. Од 200 динара на 180 и намалено уште подоле, 160. Ни се варат, ни се печат. Ни се варат, ни се печат, може човек да утепе со нив. Апел до граѓаните на Штип да не купуваат, да не седнуваат на такви коштани големи, што го мамат окото и едри, убави. Ама прво да видат дали се сечат и дали се варат. Многу се преварани, ама нека пробат, па ќе видат, се уверат. Да се не мисли дека лажат. Готово бе, готово. Готово.